Граѓанско-демократската унија бара детали за продажбата на градскиот базен во Штип. Денес од партијата до локалните власти во Штип поднесува и официјално барање со кое се надеваат дека ќе ги дознаат сите поединости поврзани со продажбата на Штипскиот базен. Почитувани, согласно законот за слободен пристап до информација од јавен карактер, денеска ние од ГДУ поднесовме барање со кое барање бараме од Општина Штип да ни даде информација во врска со јавниот оглас за продажба на градскиот базен во Штип. Како е спроведен јавниот оглас, кои физички и правни лица се имат јавено на јавниот оглас, кои били условите да се јават на јавниот оглас, како е спроведена постапката и кој е избран за најповолен понудувач, односно со кој е склучен договорот за купопродажба на градскиот базен. Граѓанско-демократската унија досега повеќе пати реагираше на темата градски базен во Штип, барајќи одговор од сегашната локална власт, како нивните предходници го продале базенот.